Како што веќе, драги наши гледачи, ви најавивме, денес беше премиерата на Пијани, ние бевме веќе на едно од почетните работни проби токму на оваа представа. Да напоменеме секако дека е во режија на Марјан Георгиевски. Ова е негова магистерска работа. Марјан, честитки, од срце на вистина и публиката беше воодушевена, реакциите ги погледнавме. Зошто се одлучиете токму ова дело да го поставиш на сцена? Па не знам, мислам дека на некој начин дека и самата виде според реакциите на публиката зашто го одбрав. Заради тоа што од една страна е многу блиско до нас и допира многу едноставни човечки теми, нема никаква абстракција. Мислам, баш за ова време во кое сме многу изгубени како луѓе и некако темпото, динамиката и бруталноста на ова време направи да станеме безчувствителни егоисти. И баш површни сурати кои се сакаат само себе, не погледнуваат наоколу и вистински не подаваат рака кон човекот на кој што му е потребна некаква помош. Едноставни теми, човечки судбини и на некој начин, како еден завршеток на целата представа беше дека и овие проблеми што ги имаме не се некои проблеми во споредба со тоа што некаде се случува. Секогаш нашиот проблем е клучен проблем, а некогаш кога ќе погледнеш малку осрана, гледаш дека има и многу потешки работи. Така, нели, може би во тој контекст начин, беше и филмот. Да. Крај. И на некој начин си правиме драми во собствениот живот, банални драми, сплетки. Да, само за да си го направиме да ни е поинтересен животот и да добие на некоја смисла, што е навистина брутално. Така. Колку истражуваше во врска со токму со ете и самиот текст, да, но и со можеби наблюдувајќи ги сите работи ете што се случуваат околу нас. Текстот е на Иван Вирипаев, тој има 42-3 години, млад драматург, режисер, актер, продуцент, има собствен театар, мислам во Москва е театарот, се вика Практика, и на некој начин тоа е театар на една екипа на актери, руси, кои прават се. Буквално од создавањето на текстот до создавањето на представата и некако се идентификувам со неговата приказна и многу сум среќен дека автор како Иван Вирипаев е современ автор, млад, кој е многу близок до нашиот менталитет, нешто што нас не треба. Таа современа руска драматургија, која христијанска на некој начин драматургија, која е многу близка до нас и тоа допре до мене и заради тоа многу истражува кој текст и како точно ми беше комплицирано и тешко. На крајот се одлучив за овој текст заради тоа што се случува баш денес, некако, баш за овој лицемерен свет. И многу сум среќен дека на крајот еве испадна и премиерата, сега сме малку како издишани балони после се што издржавме, да. И така, се надевам дека представата ќе се игра многу заради тоа што има многу едноставен јазик. Едноставен јазик кој што комуницира со публиката. Так, како беше ете предизвикот овој пат, нели повтор пат како режисер? Првата представа беше Кокошка, ете втората е Пијани. Секогаш ми се предизвик актерите со кои што работам, заради тоа што магијата која се создава во театар е пред се за мене. Јас сум актер пред се, нормално. Се актерите кои го создаваат тој магичен миг на театарот и тие приказни сплетки и тие конфликти што се случуваат на самата сцена е таа магија која нас не тера упорно стоиме да гледаме. И да се играме, мислам, јас се возбудувам многу на тој клише театар во буквална смисла, но не банален театар, исполнет со патос, со емоции, со играње. Тоа на некој начин ме возбудува и ми е интересно и забавно и смешно и пред се театарот е една игра и со таа игра ми беше пред се провокацијата да започнам да се занимавам и со текстот и со оваа екипа на која им сум многу благодарен заради тоа што има актери кои не се дел од Битолскиот народен театар, има двајца студенти, мислам едната е дипломирана Ангела. Па супер, мислам. Плюс голем поздрав исто до Живко Борисовски, до Александар Димитровски, кој што соработувавме предходни во Кокошка, Ангела Димитрова, Никола Стефанов и останата цела екипа која стоеше зад проектот и зад сите оние фантазии и мечти што ги имавме и што ги создававме во текот на овие два месеци. Почнавме во зима, во голем снег, а како дојде премиерата е супер сончево и некако нашата премиера виде некако бел ден. Так.
Ето, но сепак да ги напоменеме, нели самите актери, оние кои што се веќе вработени во Битолскиот театар. Да, актерите, значи Валентина Грамосли, Сонја Ошавкова, Маја Андоновска, Никола Пројчевски, плюс исто Сале Димовски, кој што е тонец, но го искористуваме тука како маестро. Тој да и свиреше, мора да искористуваме. Тука и во позадина е и реквизитирот Аце, на кој му сум многу благодарен, заради тоа што ова представа има премногу реквизити. Така. Ова е, не знам, мислам, може како филмски сет. И тој знае се на памет. Заради тоа сум многу среќен. Фала, Аце. Мора да те спомнам. Поздрав до Аце. Ете, користиме ова прилика. Така, како костимографија, сценографија, стандард. Костимографија, да, стандардно костимографија, сценографија, Благој Мицевски, Валентин Светозарев и цела поддршка од Битолски театар. Ова е наша представа, мислам, јас ја направивме заедно за нашиот дом, нашиот театар, да си игра представата и да има век. Маријан, честитки ще нашете за премиерата. Ти посакувам да доживе долг живот, да има доста изведби, па да снимаме нели на 50-та и 100-та изведба. И секако, драги наши гледачи, ве покануваме да ја погледнете, има многу убави пораки. Мислам дека на крај ќе се расплачете затоа што преце реалноста не е таква, ние некако ги затвараме упорно очите и упорно сами се убедуваме дека ништо не се случува, а всушност тоа е многу блиско до нас и секогаш може да помогнеме. Да, повелете на Пијани, играме се на 30 и се гледаме. Фала многу за интервјуто. Чао, чао!